Сакам да им соопштам на граѓаните една добра вест, односно дека во нареден период, заедно со службите во јавното претпријатие Паркинзи на Општина Центар, во соработка со Општината Центар, ќе извршиме, односно ќе го започнеме проектот бесплатен паркинг за граѓаните на Општина Центар, кој треба да финишира некаде на средината на јуни. Така да ќе биде едно од ветувањата кои беше дадено во текот на изборната кампања до средината на јуни да добие своја реализација. Ќе има ли можеби интервенции во цените за паркирање на регуларните на плаќање во центар, бидејќи граѓаните се жалат дека е поприлично скапо паркирање? Со оглед на тоа дека ќе се направи измената, односно бесплатен паркинг за сите граѓани на центар, а пред се ние работиме во нивен интерес, значи, тоа ќе видиме понатака како ќе се одвиваат работите. За прв работен ден, сега за сега може да соопштиме дека до средината на јуни само ќе остане, ќе се надеваме, односно ќе работиме на тоа да го оствариме проектот бесплатен паркинг за сите граѓани на Општина Центар, на територијата на Општина Центар. Значи, независно каде живеат, во кој сектор ќе се паркираат, како што беше до сега, ќе биде бесплатно во текот на целиот ден? Да, да, да. Како, значи, независно правите тоа со маркечки, дали имате идеја барем почетна како ќе се колку возила ќе биде? Без разлика кој каде живее, на територија на Општина Центар, каде што има обележено паркинзи на јавното претпријатие, ќе биде бесплатно за сите жители, значи, жители на Општина Центар ќе биде бесплатен паркингот. Со тоа што ќе се разгледаат и опциите за второ, трето возило. Раководство на претпријатието како што се поволности за гости, односно, нели, за роднини, за посетители, они воведоа поволности да не се плаќа за Сега функционираат, има пакети на гостински карти, ќе ги разгледаме сите можности, односно ќе направиме анализа на сето претходно работење и ќе видиме поволностите кои се, за дали остануваат или не, значи ќе видиме понатамошниот период. Нема ли ова да биде дополнително финансиско оптоварување за јавното претпријатие? Значи, според првичните анализи, не.